Штип вложува во инфраструктурата која на сите граѓани ќе им донесе подобра патна комуникација и заштеда на пари и време, рекоа денес на пресконференција од СДСМ Штип. Мостот кој ги поврзува населбите Сењак и Баби од едната, со Пребег и индустриската зона од друга страна е пуштен во употреба на задоволство на сите штипјани. Заради домаќинско и одговорно работење на локалната власт, предводена од СДСМ, денес, после 65 години, имаме нов мост на реката Брегалница. Локалната власт се погрижи мостот и целата обиколница да бидат целосно осветлени. Со овој мост, сообраќајот во нашиот град ќе биде значително растоварен, а граѓаните за пократко време ќе стигнуваат до своите домови. Почитувани, мостот иднина ќе го подобри нашиот секојдневен живот, ќе ја олесни комуникацијата и патувањето. На констатацијата од СДСМ вообичаено возвратија од ВМРО-ДПМНЕ. Иако и сами се свесни дека ништо не направија во изминатите три години, сепак не ја испуштија оваа уникатна можност да се пофалат со туѓа заслуга. Мостот беше проектиран и во напредна фаза на реализација од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е факт кој го знае секој штипјанец. Затоа на градоначалникот му беше потребна цела влада да го прикрие срамот што сече лента на проект почнат многу одамна, а одвај завршен дури сега. Од друга страна пак, темпираното време на еден ден пред забраната за промоција на инфраструктурни проекти дава јасен знак дека оваа партија се подготвува за повторна длабока опозиција. Оваа власт треба да се срами што нема апсолутно ништо направено, туку со години завршуваат нешто што од претходно беше направено. Стои во реакцијата.